30.000 динари аван за секое семейство од поплавените региони. Граѓаните од Стајковци, Смилковци, Трешево, Виниче, Страчинци, Сингеличе, Рачиново, Инджиково и околината треба да се јават на следниве телефонски броеви за да ги достават нивните банкарски сметки за да може веќе од вторник да им бидат исплатени паричните средства. Телефонските линии 02-32-55578, 02-32-55586, 02-32-55743 и 02-32-55742 денеска се отворени од 9 часот до 17 часот и 30 минути. Овие телефонски линии ќе бидат отворени утре од 8:30 до 19 часот. Премиерот Емил Димитриев информираше дека вкупниот износ наменет за авансно обештетување од 1,5 милиони евра е зголемен на 2,5 милиони евра. Од околу 4000 извештаи од комисиите за проценка на штетите досека обработени се податоците на 1950 семејства на кои ќе им биде исплатено авансното обештетување најдоцна до вторник. Да исплатата на авансот за овие 1950 семејства очекувано да започне уште во текот на денешниот ден, сукцесивно како ќе бидат проценувани и обработувани податоците, јас очекувам да до отприлика вторник во наредна недела бидат исплатени сите семејства со по 30.000 денари како авансна оштета. Втората одлука е да владата предложи на собранието ребаланс на буџетот со кој ќе обезбедиме 2 милиарди денари сума со која ќе се нели оштетат семејствата од целокупната штета која ми е направена од поплавите, така да сметаме дека со овие 2 милиарди денари ќе бидат покриени сите трошоци околу поплавите. Две недели по катастрофалното невреме што го запати Скопскиот регион, животот полека се враќа во нормала. Механизацијата си уште работи на тесните непроодни улици, а калта речи си е исчистена од поплавините куки. На реце и каналите да се исчистат. Стајковци, кое беше едно од најпогодените места, се уште има и екипи на идната медицинска помош која им ја препишува соодветната терапија на оние кои чувствуваат симптоми на цревни и кожни инфекции. Но здравствената состојба на населението е под контрола и нема дополнителни пријавени болни. Во центарот на Стајковци има и ветеринарна служба која врши бесплатен преглед и вакцинација на домашните меленичиња, но и на уличните животни, како и на добитокот, да не се шират заразни болести.